Во понеделник во Штип по осми пат ќе се одржат бадниковите поворки кои носат символика и хуманост. Со радост ја најавуваме Бадниковата поворка во Штип. Ги повикуваме сите деца, младинци, родители и останати членови на нивните семејства да се вклучат во Бадниковата поворка, така што збирното место е во Соборниот храм Свети Никола во Штип на 6 јануари 2025 година, понеделник, а Бадниковата поворка тргнува во 10 часот. Символиката на Бадниковата поворка е следната. Бадниковата пештерка, односно Божикната пештерка, што го символизира местото на раѓањето на Христос, исто така во самата Бадникова поворка ќе бидат вклучени и ѕвездите, што ја символизираат Витлеемската ѕвезда, која што исто така е символ за раѓањето Христово. Пред сè да биде готово, претходеше труд и работа. Беа одржани неколку креативни работилници за изработка на божикни ѕвездички, на кои се пееја божикни песни, меѓу кои и песната Вечниот Бог. При тоа беа изработени околу 400 ѕвездички. Бадниковите поворки, освен символика, имаат и хуманитарен аспект. Бадникови поворки Штип ќе донира и хуманитарни пакети кои што ќе бидат дистрибуирани до семејства на кои што им е најпотребно. Во име на Бадникови поворки Штип упатуваме благодарност до Брегалничката епархија, до митрополитот на Брегалничката епархија, неговото високопреосвештенство, господин Иларион, до Општина Штип, бизнис заедницата, хумани граѓани, креативни центри, танцови студија, здруженија кои се вклучија во оваа активност и до сите наши активисти. Бадниковата рута е традиционална и тргнува од градскиот храм Свети Никола преку улицата Маршал Тито до плоштадот Слобода. Освен во Штип, Бадникови поворки ќе се одржат и во Карбинци, Свети Николе и други градови во регионот. Се очекува само во Штип да има најмалку 500 учесници во поворката.